Започнаа теренските подготовки за поставување на монтажниот ковид центар во Гостивар. Градежна механизација од вчера работи на уривање на објектот на поранешното одделение за дијализа. На негово место е предвидено да се монтира помошниот центар за третман на заболени со ковид. Локацијата била избрана како најпогодна, со оглед дека е во кругот на болницата спроти инфективното одделение. Овој центар е еден од 16-те што ги најави Министерството за здравство како дополнителни капацитети за згрижување на ковид пациенти. Ќе се градат со кредит од Светска банка. Гостиварската модуларна болница ќе има 33 кревети. Делот кој ќе треба да се постави на тоа плато, каде што е моментално стариот објект на дијализата, ќе биде со површина од околу 415 квадратни метри и со тоа, значи, целосно ги задоволуваме сите наши потреби. Се надевам дека нема да има потреба да се наполни целото тоа, но ако сепак дојде до таква ескалација, ние ќе бидеме спремни. А иначе, значи, целата болница е во диспозиција на целата таа работа. Како што ќе има потреба, така ние ќе се префрлуваме од еден дел на друг дел, но мислам дека и се надевам цврсто дека нема да имаме потреба за толку огромен број на кревети за потребите за ковид. Во ковид центарот, освен болничките соби, планирана е и соба за изолација на сомнителни случаи, како и просторија за мали интервенции и рентгенско снимање. Актуелно заболени пациенти со ковид во гостиварската болница се лекуваат на инфективното, дел од интерното и на невролошкото одделение. Според податоците во извештајот на Институтот за јавно здравје, во периодот од 30 ноември до 6 декември, на подрачјето на Гостивар биле потврдени нови 306 заразени со коронавирус. Од почетокот на пандемијата регистрирани се околу 2900 случаи.